За физичките лица воведени се следните три електронски услуги: потврда за пријава и одјава во задолжително здравствено осигурување, потврда за осигурано или неосигурано лице и платен придонес и потврда за исплатен надоместок за плата за време на привремена спреченост од работа. Овие услуги се само почеток на системска дигитална трансформација и во овој сектор, а не на изолирани технички решенија. Особено сакам да истакнам дека корисниците на порталот на Фондот за здравствено осигурување автоматски се воведуваат и во системот за единствена најава на национално ниво, а со тоа граѓаните добиваат можност со еден кориснички профил непречено да се движат и да користат услуги на различни институционални портали, без повторно најавување и без дополнителни административни бариери. Одличната соработка со Фондот од денес е и технички поврзан со Централниот регистар на население, што овозможува автоматско преземање на релевантни податоци за граѓаните. Поставувањето на овие четири услуги на е-услуги е овозможено со податочната поврзаност меѓу Фондот и Министерството за дигитална трансформација, меѓутоа ние, верувајќи дека клучот е во координација, во поврзување, исто така сме поврзани со Агенцијата за вработување, со Управата за водење на матични книги, со Министерството за социјална политика, Централниот регистар ни е во подготовка, имаме директно поврзување со две важни институции за нас, тоа е Мој термин и Управата за јавни приходи.